Имаме повеќе обштествени проблеми, не е само еден, затоа што тие некако се поврзани еден со друг, или пак доваѓаат еден после друг. И лично мислам дека, еве, колку сум ја вратен веќе кој живе во странство повеќе од 25 години, јас лично како граѓанин ова држава, како човек кој е роден овдека во Скопје, очекував дека ќе направиме сепак една подцврста, посигурна држава, со која подобро функционира без сите овие проблеми некои што најдуваме секојдневно и така натака. Мислам дека еден од главните проблеми е уште од самиот почеток некако според моје мислење не се поставија правилно столбовите во државата. Мислам дека се осиромаши народот, значи неговата финансиска моќ доста се намали и од тука доваѓаат многу проблеми. Не знам, ќе се надоврзам тука со малите плати кои што се во здравството, во образованието, во, не знам, полицијата, во војската, кои се, според мене, сепак главни столбови во една држава и мора да бидат подобро платени, вака сите ни одат, ни бегаат некаде и онда доаѓаме во ситуација каде што не може да биде тоа доволен квалитет за луѓето кои живеат овде. Никој до сега не се потруди да го подобри живеењето на народот, значи да им ја подобри платата, затоа што, знаете, денеска едноставно животот е доста поскап него порано, кога биле помали платите. И сето тоа е некако поврзано едно со друго. Економијата е ослабена, со самото тоа и спортот е ослабен, пошто, нели, сепак најдобрите компании или најдобрите бизнисмени влегуваат во одреден спорт, па го финансираат, го помагаат. И мислам дека видите како тоа иде едно со друго, затоа и спортот многу паднат, посебно веќе зборам за мојот дел, за фудбалот. Знаете кој ќе речеш овде, што работиш, јас сум фудбалер, играм во Македонска прва лига. Меѓутоа во 90% од клубови играчите зимаат толку мали примања да е тоа стварно срамота да кажеш дека играш, а не да се фалиш. Властите се тие што треба да најдат решение, да пресечат еднашка и да кажат не може од утре вака да биде. И мислам дека сепак све е во нивни раце, а ние како граѓани нормално се трудиме да даваме. Не се работи тука за идеи, него ете да збориме, да кажуваме дека ова е добро или ова не е добро, а до нив е дали тоа ќе го применат, прифатат и ќе го применат. Јас би сакал како граѓани на оваа држава, како македонец, да живеам во едно подобро општество, затоа што моите деца утре треба да живеат исто така овдека. Можев да останам надвор да живеам, меѓутоа знаете како е, надвор си секогаш странец, еве тоа им го кажувам на сите да го знаат. Без разлика што работиш, колку заработуваш, секогаш си странец.